50 години од Скопскиот земјотрес. 50 години од Скопскиот земјотрес се одбележуваат годинава со повеќе активности кои што секако се особено интересни овие денови во пресрет на самиот ден на земјотресот. Една од многобројните активности е во организација на Сдруженијето Акцијаши и Туристичката комора на Македонија, ќе се одржува од 25 до 28 јули, а се работи всушност за еден голем мултимедијален проект и прва акцијашка средба по повод Денот на солидарноста 26 јули. Скопје на нашите дланки, сеќавање на ударникните плускавци 63-2013. Наши гости на оваа тема утрово се представници од Сдруженијето Акцијаши, Горан Илиев, добро утро, и Стојан Толевски, координатор на оваа акција. Што всушност ќе се случува на 25, 26 и 27, за каква акција се работи и кои акцијаши всушност и од кои делови на поранишната држава ќе бидат гости тука кај нас во градот на солидарност? Макар само во да подпомогнам, односно да не заборавиме многу важна институција која е дел од оваа организација и мислам носечки фактор, тоа е дирекцијата за заштита и спасување, која што практично од првиот момент се вклучи и поддржа оваа наша активност и ни обезбеди опремата од шатори, лежа и така натаму. Инаку со нивна помош на 25-ти во предпладневните часови во градскиот парк треба да подигнеме шаторска населба со капацитет меѓу 170 и 200 легла, со трпезариски дел, со неколку шатори за здравствени екипи, за обштествени активности, за радиоаматери, информационен пункт, туристички и така натаму и така натаму. 25-ти, некаде после 17 часот, очекуваме, веќе до сега се 55-6 пријавени бивши учесници на работни акции, еден дел од нив и учесници, многу скромен дел, учесници на акциите 63-та година за расчистување на рушевините. 26-ти пак символично во 5:17 часот со сирена за опасност се будат акцијашите или бригадирите и после тоа построуваат и се упатуваат на работниот фронт, кој што пак така символично е замислен да е некаде околу железничката станица, бидејќи за воја на вистината се уште има само некои рушевини како остатоци од тогашните објекти. Во попладневните часови се активности за разгледување на Скопје, дружење меѓу помладите, бидејќи покрај овие 70-тина што ги очекуваме надвор од Македонија, 50 наши активисти и бригадири ќе се вклучат од Македонија, уште 50 од Скопје. Вечерта на 26-ти сме дел од централната свеченост како присутни, а веќе на 27-ми покрај работните активности имаме една трибина за значењето на доброволната работа, на волонтеристичкото ангажирање во овој одржување на животната и работната средина и во заштитата на планетата Земја. Интересно е за 27-ми логорскиот оген, кој што символично, со кој што символично ќе ја покажеме благодарноста за светската и домашната солидарност, ќе се подсетиме со одредени творци, поети, композитори за она што е создавано во првите денови се досега на полето на овај сеќавањето на земјотресот на Скопје. Многу интересна програма, многу интересен настан, кој што сигурно ќе ги евоцира спомените на сите оние кои што биле акцијаши во тој период, значи станува збор за акцијаши од бившите југословенски простори кои што тогаш биле на оние популярни сојузни акции, но во првиот момент кога се случи катастрофалниот земјотрес во Скопје, сите тие акции, активности се прекина и тие луѓе дојдоа да помогнат да се расчистат урнатините и да се изгради повторно Скопје. На просторите на поранешна Југославија вакви активности се одржуваат и во останатите републики. Дали е прв пат кај нас да се поканат и да бидат гости акцијашите или предходно сте имале можност повторно да
да се дружите со нив и да ги поканите да бидат гости во градот, кои што никогаш со свој дланки го градале. Значи, ова, после распадот на бившата Социалистичка Федерална Република Југославија, од 2007 почнува со дружбите на акцијашки клубови, акцијашки издруженије. Кај нас у Македонија прв пат беше на 31 мај со средбата во Охрид и еве на 26-ти, 25-ти поточно кај нас у Скопје. Само кај нас е нешто под друго од тие средби. Тие овие се кај нас и работни активности. Значи малку подсетување на нашите активности во тоа време. Исто симпатии кон нашиот проект и кои се вклучени се радиоаматерите. Здружението за лицата со посебни потреби. Нова. Диабетичарите. Здружението на диабетичари во Скопје. Значи, Музичка младина. Значи, со големи симпатии сме прифатени меѓу народов. Да, идејата е навистина многу убава, а од тоа време сигурно постојат пријателства кои што се негуваат и до ден денес и ета, возможно е да токму преку тие клубови на акцијаши да траат и низ годините, а еве одбележувањето на 50 години од земјотресот уште една можност да се соберат сите тие луѓе и да ја доживеат атмосферата. Верувам дека ова ќе биде вистинска атракција не само за оние што ќе бидат присутни, не само за гостите акцијаши од поранешна Југославија, од Македонија, туку ќе биде многу атрактивно и за сите граѓани од Скопје кои што може да ги наблюдуваат, да ги следат овие активности, па и да ви се приклучат, претпоставувам. Па не знам, ние се надеваме дека навистина ќе се побуди интересот кај граѓаниве. Меѓутоа, нашата мисија што сакаме да ја оствариме или да ја остваруваме, или да почнеме да реализираме, сакаме да малку повеќе влеземе во душата на помладава генерација, бидејќи некако е заборавена оваа доброволна работа, ангажирањето на младите околу нивните дворови, нивните училишта, со вклучување на во одредени активности за зачувување на животната и работната средина. Инаку ние во овој период пролетен направивме неколку локални акции и она што е за нас, за не изненадување, него може би е така, радосни сме што најдуваат ваквите активности на прием кај учениците од основните училишта и дел од средните училишта. Правиме одредени акции од типот на расчистување на одредени тревни површини, канали, каде што може да се вклучат помладите заедно со бившите акцијаши учесници на работните акции, обезбедувајќи при тоа едно работно ангажирање од 3-4 сати со, повторно ќе речам, одредени културни настани, како например присуство на одредени изведувачи на забавна музика, на така да хумористи. Значи правиме една содржина што децата ја прифаќаат и веќе молат или бараат ајде кога повторно ќе излеземе на работна акција. Сега само треба ова да најдеме начин да го масовиме. Значи имаме многу паметни и вредни деца, само треба некој да ги упати во прав смисол. Да, треба да се анимираат и тие млади генерации, да им се дека ќе не посетит и во шаторската населба, така да... Секако, да. Ние сме приморани да селектираме луѓе кои што треба да учествуваат на овај настан, за волја на вистината ќе бидат селектирани и најмладите кои што има најмногу желба да дојдат, сепак ради нивната возраст, но они пак нивното учество ќе го одбележат со дневно присуство и веќе работат на изготвување на зидни новини, на подготовка на билтени, се она со рака направено, така да и тоа ќе биде интересно. Ние веќе предвидуваме на 4 метра на метар и пол одредена табла каде што ќе бидат изложени. Веќе има 10 зидни новини направено со во духот на акцијаштот. Од младите кои што верувам и не учествувале
само што слушале приказки од нивните родители или блиски. Да, сега ќе може да го доживеат тој амбиент, да видат отприлика како изгледало. Оно што ние ќе го направиме и тети единови можеме линковски да се вклучиме на самото место, па и гледачите на утринската програма на телевизија Алфа да видат како ќе изгледа таа шаторска населба, кој се ќе биде присутен таму, за да дадете, за да дадеме еден придонес кон афирмација на овој ваш проект. Горан, што ќе се случува и какви се активностите на Сдруженијето Акцијаш и по овој проект Скопје на нашите дланги? Дали имате никоја агенда за до крајот на годината и како може да ве контактираат, како може да ве најдат сите оние што сакаат да станат дел од Сдруженијето Акцијаш? Вака, значи, постојано не застануваме тука, продолжуваме со нашите работни едукативни активности. Чекаме одобрение од Министерството за образование, сега по некои процедури треба одобрение да се има, па идеме да тргнеме по школите и да го масовиме ова со повеќе учесници. Од септември, здраве Боже, планираме и со некои, имаме некои си така работни проекти, па се надам дека ќе го завршиме, значи од пошумување нели едно време, зеленување на и имаме уште нешто, па да видиме. Така, каде може да ве најдат луѓето? Имате значи, страница ние, да, на Facebook? На Facebook, да, Акцијаш и Скопје. Значи, секој време може кој сака да ни се приклучи, да побара барање за пријателство и да се вклучи во ова. Значи, кај нас нема вера и нации, тоа е трнато на страна. Ние сме отворени за сите од 7 до 77. Да, битно да, е да пусти желба да се делува, да се и да се помогне. Да. И малку постари, веќе имаме добро, тоа се изузе. Имаме овај луѓе студенти во времето на 63-та година кои што далеку пред изготвувањето на проектот веќе се вклучија во нашето здружение. На Дуле Маджовски уште двајца, не им ги знам имињата, се наши членови, дел од нас. Така, одлично. Што ќе бидат и исто учесници на 26 јули. Така, одлично. Јас, еве, сакам да им упатам поздрав и честитки до сите оние што се дел од Сдруженијето Акцијаш и до сите оние што ќе учествуваат на овие интересни активности по повод одбележувањето на Скопскиот земјотрес и како дека ќе информирам и од лица место за сите ваши активности. Ви благодарам што одвоивте време и што бевте гости во нашата утринска програма. Ви благодарам и на вас, на вашите симпатии спрема нашиот проект. Се надевам понатака ќе биде многу поинтересно и позабавно. Како за нас, така и за помладата генерација. Ќе се работуваме и во иднина, секако во интерес на сите генерации. Ви благодарам уште еднаш, ние продолжуваме со рекламите.